Животот е некогаш сив, некогаш жолт, ќе рече нашиот и ваш Момчило. Но што би бил животот ако немаш можност да избереш? Животот би бил една книга со празни, ненапишани страници. Во ред, ето, да не паѓаме у трансови и да видиме како нашиот Радован од Геге ја изигра играта на животот. Ова е Радован од Геге, а ова е Радован_од_Геге, јузернејмот под кој нашиот Радован игра од својата детска соба во Геге. Тој денес ќе ја игра мега популарната игра со над 7 милијарди корисници, наречена Живот. Радован од Геге, добре дојде во животот. Пред тебе е твојот прв вистински животен избор. Еј, фрка, види се. Што да изберам? Правен. Правници колку сакаш има, пуна капа. А правда нема. Економски не го ни гледам, таму математика има. Ова вика и јазици или социологија. Социологија, демек. Или сеедно, а? И така Радован се запиша на катедрата за полски јазик. Полски? Како последица на овој случаен избор, Радован освои 200 поени за индиферентност, но шансите за вработување со диплома од полски паднаа на нула. А сега, пред Радован е еден сладок избор. Да видиме како ќе бира со неговото срце. И ова е многу тешко. Ленче, са, Ленче, идев 5 години со нејзе, зашто не можев да ја раскинам. Маја ми е симпатија од средното, ама па нејќе деца. А Ана има добри цицки, големи такви. Или сеедно, а? Радован, абе си испотив, човече. На Радован му е сеедно, но не и на братот на Ленче, Кузе. Кузе е јак играч кој прави многу демидж. Тој ќе му каже на Радован со кого ќе се ожени. Честитки за младоженците! Хе, времето летна. И сега Радован од Геге е веќе 35-ти левел, татко на три деца и невработен апсолвент на полски. Радован од Геге отвори бонус ниво. Тука, тоа што Радован ќе одлучи не влијае само на Радован, туку на сите играчи од серверот Македонија. Човече, мишки е жива вода. Добро, овие ме излажа. Овие ме излажа. Овие се жива смешка, мислам. А? Или не? Репорт идиот. Ај бе, цовеку, сите тебе те цекаме, реси се. Абе, ти дури да се решиш, ја пак ќе се породам, бе. Оди, јави му се на брат ми, ти нашол некоја работа и не туку дреми. Не, бе. Еј, Цтрл З не функционира. Абе, нема ли undo, бе? Колку undo има? Ах, бре, Радоване од Геге. Татко на три деца, невработен професор по полски и така натаму, и така натаму. Кажи ми за крај, кој е виновен за ова што ти се случува? Готово, више не можам, ќе полудам. Шо вика ова, самиот сум виновен, општеството е виновно, Ленче е крива за се, сите освен јас. Сите освен јас. Тоа искача правилно, не знам. Мада и Ленче е крива. Општеството не го гибам. Самиот јас сум виновен, тоа да го променам. Ај. Честитаме! Радован од Геге ја сврте играта на животот. То! Е, така се игра играта, другарче.